Во Дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски најави 22 нови инвестиции при денешната посета на Охрид. Изградбата и реставрацијата на делови од културолошкиот дел на Охрид е во експанзија, потврдија Никола Груевски, министерката за култура Елизабета Канчевска-Милеска. Една од најголемите инвестиции во Охрид е изградбата на Универзитетот на Плаошник. СВР Охрид денеска во спортско-рекреативниот центар Билјанини извори одржа показна вежба справување со нарушен јавен ред и мир на концерт, на која присуствуваше и министерот за внатрешни работи Митко Чавков. Ансамблот Sudar Percussion вечерва на репертуарот на фестивалот Охридско лето. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денов. Председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски од Охрид најави 22 нови инвестиции. Справување со нарушен јавен ред и мир на концерт, показна вежба на СВР. Поплавите во Кина зедоа голем број човечки жртви. Не го менувајте каналот. Првото издание на Дневникот на регионалната телевизија У2 започнува за кратко. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Повеќе од 22 крупни инвестициски зафати ќе се реализираат во Охрид во наредниот период. Дел од нив се во тек, а реализацијата на останатите ќе почне наскоро, вели лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски при денешната посета на Охрид. Инвестициите во патната инфраструктура, образованието, културата ќе допринесат Охрид да го задржи приматот на најголемо културно богатство, но и ќе биде стимул со цел Охрид да стане центар и плодна почва за привлекување уште многу странски инвестиции. Повеќе од 22 крупни инвестициски зафати ќе се реализираат во Охрид во наредниот период. Ова денеска го истакна лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски од Охрид. Дел од нив се во тек, а реализацијата на останатите ќе почне наскоро. Освен овој културни дел, делумно се работат, а во поголем дел се подготвуваат за работа многу други објекти за Охрид, кои што ќе значат многу. Две или три катни гаражи се спремаат, нешто Пуик, нешто МЕПСО ќе ги работи. Патеката од центарот до Свети Јован Канео и позади него нешто. Засен дом спрема, исто така се спрема да се направи. Маринато се спрема. Костозбовна болница веќе е во напредна фаза. Костозбовна болница е во напредна фаза. Базенот се работи. Базенот се работи. Автобуската станица. Автобуската. Базарот. Центарот за култура, кај што ќе биде и театар и тие работи, тоа исто ќе биде многу убав објект. Инвестирањето во Охрид според Груевски ќе продолжи во иднина со цел градот да добие што поурбанизиран лик и да привлече што поголем број туристи. Инвестициите во патната инфраструктура, образованието, културата ќе допринесат Охрид да го задржи приматот на најголемо културно богатство, но и ќе бидат стимул со цел Охрид да стане центар и плодна почва за привлекување уште многу странски инвестиции. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во придружба на министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска и директорката Тања Паскали-Бунташевска констатираа дека реставрацијата и изградбата на културолошките објекти во Охрид е во експанзија. Во рамки на посетата, меѓу другото, Груевски се запозна и со текот на активностите околу реконструкцијата на куќата на Робевци, локалитетот Манчевци и куќата на Уранија.
Инвестициите во Охрид се во тек и во иднина истите успешно ќе се реализираат во повеќе области. Ова денеска го истакна лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски од Охрид. Во рамки на посетата Груевски заедно со министерката за култура Елизабета Канчаска Милевска изврши увид на реконструирани фасади на објекти со староградска архитектура, карактеристична за Охрид, лоцирани во старото градско јадро. Со проектот за обнова на старата градска архитектура реконструирани се куќите Айри Доко, чија градба започна уште во 2011 година, заврши сега. Инвестиција вредна 7 милиони денари. Куќата, како што појасни директорката на Завод и Музеј Охри, Тања Паскали Бунташевска, била многу оштетена и постоело опасност за нејзино рушење. Многу е убава, многу е убава. Баш прекрасно. Фасад. Која година е оваа градина? 19 век. Сите овие што се староградска архитектура се 19 век. Добро, таа 56-та, ова 19-ти, 19 век, точна година на изградба. Одлично, убаво. Ова коштеше 2,5 милиони денари. 2,5 ова втората? 2 милиони денари и таа 7,5 милиони. 12 милиони денари, 200.000 евра се сите три. Представаци. Одлично, ова е во срцето на градот. Во срцето, затоа и дадовме акцент да ја реставрираме комплетно ова улица, на вистина, туристите која ќе влезат да имаат чувство дека влегуваат во Охрид. А и Охридин не се почувствуваат во Груевски се запозна и со текот на активностите околу реконструкцијата на куќата на Робевци, каде има музеј со експонати, меѓу кои и златната соба. Таму се изложени златни артефакти од 2. и 3. век, откриени низ археолошките локалитети низ градот, како и на старото злато од Македонија, кое датира од 7. век, пронајдено на локалитетот Плаошник, презентираа министерката Канчаска Милевска и директорката на Завод и музеј Тања Паскали Бунташевска. Куќата на Робевци, исто фасадата е целосно и фасадата, завршена. И прозорите, и кровот го саниравме. Сега ќе видите. Сега работиме внатре на интериерот. Сакаме и интериерот да го завршиме. А горе се отвори таа златната соба. Ова е куќата на Робевци. Значи исто. Мислам... Ја знам ова. Направена, прозори, прозори. Ова 2011 или како беше? Не. 2008 почнавме па наваму све. И кровот го саниравме комплетно и се во интериерот. Се работи во моментот интериерот. Санација на интериерот имаме. Бидејќи имаме над 2200 предмети комплетно конзервирани, а немаме каде да ги изложиме, и одлучивме првиот кат да биде све изложено етнолошка поставка, а вториот кат каде што се наоѓа златната соба, си останува археологијата и во ширванот најгоре ќе бидат презентирани резбите. Значи комплетно се санираат. Музеј со три поставки. Да. Музеј се санираат, да. Ѕидови се фарбаат, обшиви, нови подови од паркет поставивме, веќе се излакирани, значи се работи интензивно. Груевски ја посети и ранохристијанската базилика на локалитетот Манчевци, која целосно е археолошки издражена и богата со мозаици. За време на посетата во Охрид, лидерот на ВМРО-ДПМН беше информиран дека во тек е конзервација на фреско живописот во црквата Света Богородица Перифлепта, проект кој треба да биде завршен до крајот на годинава. Инаку се работи и на реконструкција во црквите Света Богородица Заумска во Охрид, Свети Ѓоргија во Струга, како и на реконструкцијата на фасади характеристични за охридската архитектура. Една од поголемите инвестиции од веќе најавените 22 што се случуваат и ќе се случат во Охрид и ќе одбележат оваа градежна експанзија е изградбата на Свети Климентовиот универзитет на Плаошник. Една од најавените 22 поголеми инвестиции што ќе одбележат оваа градежна експанзија е изградбата на Свети Климентовиот универзитет на Плаошник. На површина од 17.000 метри квадратни, инвестиција од околу 30 милиони евра, со која на градот ќе му се даде нова духовна и туристичка димензија. Според лидерот на ВМРО-ДПМН, најголема заслуга за реализацијата на проектот на Плаошник има поранешниот директор на Управата за заштита на културно наследство Паско Кузман, а негова заслуга е изградбата на Музејот на вода во Градиште, за која беше истакнато дека има рекордна посетеност. За ова голема заслуга има Паско Кузман. Да. Тој ја туркаше оваа идеја. И еве полека-полека, нормално и сите вие имате заслуга што работите на ова голема, но идејно гледано. Идејно со Паско се започнува и тој ги најде и првите стратежи, заедно ги направи со некоја специализирана куќа. Залагаш. Ја убедуваше министерката, ме убедуваше мене. Еден состанок, друг, трет. И на крај тргна работата. И еве полека-полека сме на година и пол некаде пред крај.
и ќе биде голем комплекс. Најпосетуван археолошки локалитет во Верово. Инаку проектот опфаќа библиотека, конгресен центар, Македонски институт за хуманистички науки, музеј на плаошник, манастирски конак и резиденцијален објект на Македонската православна црква. До 2018 година, како што беше посочено, ќе се реализираат градежните работи на фасадите на сите објекти, градежни и градежно занаетчиски работи од втора фаза, како и водовод и канализација, електрични и машински инсталации, внатрешно уредување, изведување на партерно уредување на комплексот и поставување на споменик на Свети Климент. Во спортско-рекреативниот центар Билјанини извори денеска се одржа показна вежба, справување со нарушен јавен ред и мир на концерт. На вежбата беа презентирани мерки и активности за одржување јавен ред и мир, безбеден сообраќај и спречување на извршување кривично дело. На вежбата присуствуваа министерот за внатрешни работи Митко Чавков и директорот на Бирото за јавна безбедност Горан Часавовски. СВР Охрид денеска во спортско-рекреативниот центар Билјанини извори одржа показна вежба за справување со нарушен јавен ред и мир на концерт. На вежбата присуствуваа министерот за внатрешни работи Митко Чавков и директорот на Бирото за јавна безбедност Горан Чесавоски. Сакавме да присуствуваме на една активност на локално ниво, односно секторот за внатрешни работи Охрид организираше и симулираше една активност, една тактичка вежба во која беа вклучени млади полициски службеници од криминалистичка полиција и од униформираната полиција. Така да јас сум апсолутно задоволен со тоа што го видов. Во вежбата учествуваа СВР Охрид, Брзата помош, Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид, Територијалната противпожарна единица од Охрид, како и останати учесници. Градот е преполн со туристи од сите страни и импонира тоа што ние ќе можеме во овој момент на оваа показна вежба да ја покажеме нашата подготвеност да се справиме со евентуални нарушувања на јавниот ред и мир, фокусирани токму на вакви масовни собири какви што се концертите од ваков обем. Целта исто така не само увежбување на полициските службеници, туку многу повеќе и да се покаже дека всушност полицијата е професионална и знае ефикасно и ефективно да се справи со сите проблеми од ваков вид. Ваквите вежби ми даваат уште една гаранција дека имаме доволно капацитети да овозможиме соодветна безбедност и јавен ред и мир на граѓаните на Охрид и туристите, потенцираше министерот за внатрешни работи Митко Чавков. Нашето присуство ќе биде значително, односно ќе биде континуирано и перманентно за целиот тек на додека трае туристичката сезона и се надавам дека во својот координирани мерки активности на превентивен план и се разбира на репресивен план ќе обезбедиме стабилно безбедносно ниво туристите во Охрид да се чувствуваат навистина безбедни. На вежбата беа презентирани мерки и активности за одржување на јавен ред и мир, безбеден сообраќај и спречување на извршување кривично дело. Вечерва на репертуарот на фестивалот Охридско лето ќе се представи ансамблот Sudar Percussion. Ансамблот е формиран во 2010 година со цел да се поттикне развојот и создавањето на музика за удирачки инструменти. Во рамките на проектот за проекции на филмови на Вардар Филм како дел од програмата на Охридско лето, во Центарот за култура Григор Прличев ќе биде прикажан филмот Планината на гневот. Ансамблот Sudar Percussion вечерва на репертуарот на фестивалот Охридско лето. Селекторот на музичката програма Гордана Јосифова Неделковска истакна дека вечерашниот концерт е наменет за пошироката публика. А ние имаме честа наши гости да бидат ансамблот на удирачки инструменти или Sudar Percussion. Тие се за прв пат во Македонија, се за прв пат на фестивалот Охридско лето. Ние продолжуваме понатаму да ги бараме уметниците кои што досега не биле во фестивалот и да ги носиме уметниците кои што на секаде ни светот прават концерти за паметење и се вистинска атракција. Токму таков ансамбл е Sudar Percussion. Ансамблот е формиран во 2010 година со цел да се поттикне развојот и создавањето на музика за удирачки инструменти. Во ансамблот членуваат млади професионални музичари од Самобор, кои се стремат кон популаризирање на овие инструменти помеѓу младите преку работа на иновативни проекти. Првпат сме во Македонија и на овој реномиран фестивал. Голема е честа да се настапува на фестивал каде учествуваат многу светски музички легенди, истакнаа од ансамблот.
Програм ќе биде, како што сте веќе чули, доста разнолик. Вечерашната програма ќе биде доста разновидна. Ќе се представиме со нашиот авторски албум за ударен ансамбал, обработка на алатурка од Моцарт, како и со нашиот нов проект, кој ќе е обработка на Жан Мишел Жан. Се надеваме дека сите присутни ќе ја почувствуваат нашата позитивна енергија на сцената. Ансамблот има освоено две награди од вкупно 6 номинации на Independent Music Awards во Соединетите Американски држави за нивниот авторски албум. Така да се исто планирамо неке нови проекти, рачуни. Планираме нови проекти. Еве како што дојдовме тука во Македонија, во план ни се обработки на ора и народни танци, па се надевам дека ќе можеме и тоа да го представиме во наредна прилика повторно во Македонија. Концертот ќе се одржи во предворието на црквата Света Софија со почеток во 21 часот. Во рамките на проектот за проекции на филмови на Вардар филм, како дел од програмата на Охридско лето вечерва од 20 часот, во центарот за култура Григор Прличев ќе биде прикажан филмот Планината на гневот на режисерот Любиша Георгиевски, снимен во 1968 година. Хумана мисија на компанијата Конфи Ангел од Прилеп. Нивниот караван синоќа беше во Струга, каде граѓаните имаа можност да купат од нивните производи и со тоа да донираат средства за Сдруженијето Порака Нова, која се занимава со подобрување на животот на лицата со интелектуална попреченост и нивните семејства. Медиумски покровител на настанот беше О2 телевизија. Дружани повторно ја покажаа својата хуманост. Вчера вечер во голем број ја посетија хуманитарната акција «Со љубов да подадеме рака», која ја организираше Кофи Ангел од Прилеп, специализирана компанија за производство на текстил за домакинство. Ирина Екимовска, ко собственик и управител на оваа компанија, истакна дека овој пат те одлучија средствата да бидат доделени на Сдруженијето Порака Нова од Струга, која се занимава со подобрување на квалитетот на животот на лица со интелектуална попреченост. Екипата и тимот кои што работат на организација на оваа акција се премногу задоволни од жената која што ја води таа асоцијација. Во оваа прилика се заблагодарувам на општината на Струга, кој што несебично ја поддржа акцијата. Значи, во секој град каде одиме, секогаш бараме поддршка нормално од локалната самоуправа во аспект на организација на истата и овој пат исто така наидовне на многу позитивна реакција. Јакимовска додава дека на самиот настан се изложени дел од производите на оваа компанија, кои се продаваат по симболична цена, а со самата продажба дел од тие средства, обично околу 10%, одат во партнерската асоцијација со која е потпишан договор за помош. Знаете дека пола од капиталот на компанијата е од англиско, со англиско потекло, така да имаме голем респект нормално за нашата амбасада и често пати правиме хуманитарни акции заедно. Ова ќе ни биде една од успешните приказки, се надевам и ќе завршиме со караванот во Скопје. Ова не е нивна прва хуманитарна акција. Вакви акции неодамна беа организирани и во Прилеп, Битола, следен ќе биде Дојран, а во најскоро време ќе биде вклучен и Охрид. Во хуманитарната акција се вклучи и О2 телевизија, која беше и медиумски покровител на настанот. Во вестите од спортот ве известуваме за синокешните 4 надпревари од турнирот во мал фудбал Вилгошти 2016, каде се постигнаа вкупно 25 погодоци, а најефикасниот надпревар се одигра во терминот од 21 часот, каде Црнарека ги декласираше Плажа Канео со 10:0. Во спортскиот блок и за новиот светски рекорд поставен на митингот од Дијаманската лига во Лондон во дисциплината 100 метри со пречки, како и за подготвителниот надпревар на САД со Аргентина пред стартот на летните Олимписки игри во Рио. На синокешните 4 надпревари од турнирот во мал фудбал Велгошти 2016 се постигнаа вкупно 25 погодоци. Најефикасниот надпревар го одигра екипите на Црна река и Плажа Канео. Надпревар во кој целосна доминација имаа Црна река, постигнувајќи 10 погодоци, додека противниците ниту еднаш не успеа да затресат мрежата на спортивната страна. Во дуелот кој стартуваше од 20 часот, АСП пак ја совлада Шила со 4:2.
Во 22 часот ЛТ Халярница беа подобри од Враништа, победувајќи со 3:1, а на последниот дуел од вечерта, доктор Батковски со 4:1, ја совлада екипата на Александрија. Вечерва двојките кои ќе настапат на теренот ќе бидат во 20 часот Илинче Мишејшта со плажа и ресторан Свети Јован Канео. Во 21 часот ќе се сретнат Голден Бич со БВ Принт. Во 22 часот силите ќе ги одмерат Мешеиште со Лакочерей. И за крај на вечерта во 23 часот ќе се одигра дуелот Фул Мистер И. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со програмата на О2 телевизија и имајте пријатно попладне.